во однос на името. Можам да кажам дека во однос на името, пошто се поставуваат како услов. За мене е се исто, дали Македонија доскоро беше социалистичка република Македонија, беше СРМ, сега ако биде Северна република Македонија, за мене е се исто. Пак ќе биде СРМ. Што менуваат? И тогаш бевме македонци, и сега ќе бидеме македонци. СРМ беше и тогаш, и сега ќе биде СРМ. Во однос на името. Значи, тоа треба јасно, гласно да се каже, дека ние можеме да разговараме за географски додаток на името. Меѓутоа, јасно, гласно да се каже, дека ние воопшто не разговараме и не смееме и нема да разговараме во однос на македонскиот јазик, во однос на македонската нација. Значи, тоа е забетонирано. Ние сме македонци, ние сме, значи, со македонски идите, со македонски јазик и тука нема разговор. Јас се уште не планирам да се посветам на големата политика, значи, меѓутоа, како градоначелник на Охрид, можам да кажам дека и развојот на Охрид во иднина многу значи од како ќе се развива понатака Македонија.